Корона кризата не ги исплаши Струмичани да излезат да гласаат, иако се создаваа редици на одредени избирачки места, сепак граѓаните рекоа не чекале многу. Поголема раздвиженост имаше во утринските часови. Па не, си ги почитуваме препораките и немаме никаков страв. Го остваривте вашето право на глас? Да, да. Што очекувате ево од овие избори? Па ќе видиме, тоа не се знае. Што очекувате од овие избори? Па, да е подобро. Подобро за сите, подобро да си функционира државата како што треба и тоа. Ви беше ли страв да излезете да гласате во корона кризава? Не. Ги почитувавте сите мерки? Да, да. Па, нешто подобро. Ви беше ли страв да излезете да гласате заради корона кризата? Не. Што очекувате од овие избори? Реално, поубаво да ме, не знам как да го кажам сега тоа, така, поубаво да се усеќам во животот. А се плашевте ли да излезете да гласате во услови на корона кризата? Не. Од Општинската изборна комисија во Струмица рекоа дека нема пријавено никакви инциденти во текот на денот, а истото го потврдија и од СВР Струмица. Значи, во Општинска изборна комисија, во општина Струмица, сите 83 избирачки места се отворени во 7 часот. Гласањето се одвива во најдобар ред. Нема никакви неправилности или пријавени инциденти од страна на избирачките одбори. Мерките и протоколите за ковид се почитуваат од страна на гласачите, сите гласачи носат маска, ако немат, ќе ја дадат на лице место на избирачкото место и така да ги почитуваат, голем број од граѓаните ги почитуваат мерките за ковид-19. Според информациите на Државната изборна комисија, до 15 часот излезноста во Струмица изнесува 33,79 проценти, во Босилово 15,20 проценти, во Василево 28,84 проценти, во Ново Село 26,85 проценти, во Радовиш 26,82 проценти, во Конче 23,72 проценти, во Валандово 35,35 проценти, во Дојран 32,91 процент, во Богданци 33,30 и во Гевгелија 43,33 проценти. Во Струмица право на глас имаат 49.341 граѓанин, а се гласа на 83 избирачки места, соопштија од Општинската изборна комисија од Струмица.